Еуро НКАП повторно изведе тестирања на безбедноста на камионите. Овој пат на мета беа оние за регионална и урбана дистрибуција, кои заради природата на нивното користење почесто од другите учествуваат во сообраќајни несреќи. Со оглед на релациите каде се движат, најзагрозени од нив се пешаците и велосипедистите, заради што радува општиот заклучок на Еуро НКАП дека безбедноста на овие камиони се подобрува. Од вкупно тестираните осум, максимален број ѕвездички добија шест, од кои Л серијата на Сканија се покажа како најуспешна. За жал, два од тестираните камиони завршија лошо. Рено освои четири, а ДАФ едва и три ѕвездички, што укажува дека сѐ уште постои голем простор за напредок на безбедноста на тешките возила.